Во насока на промоција на инструментот труба, Министерството за култура преку новиот културен бранд дава поддршка за реализација на програми со настап и промоција на млади дипломирани трубачи од државата. Синоќа во фоајето на Домот на културата Тоша Арсов настапи македонскиот квартет труби со композиции од Брандт, Рејмонд, Норман, Џоплин, Верди, Гершвин. Предвидничани се претставија четворица дипломирани трубачи од Факултетот за музичка уметност во Скопје: Бојан Митрески, Васко Рошков, магистер Гоце Цоневски и магистер Стојан Чекосовски. Во рамките на новиот културен бранд во Виница сѐ уште е отворена изложба на плакати на графичкиот дизајнер Маријана Иванова, а ќе следува уште еден концерт, како и работилница за деца во рамките на фестивалот In Vinica Veritas.